Здравейте, сме назад во студиото на Утринска на Телма. Продолжуваме со една интересна тема. Со... Да, ќе најавиме една конференција, чија тема е доста интересна, особено за запознавачите на таа област. Апсолутно. Ке говориме, еве, конкретно на тема... како му доаѓа тоа? Меѓународна конференција за енергетика, односно МЕФ. Или можеби Македонски енергетски форум 2019 година. За сето тоа ќе зборуваме со Драган Миновски, кој што е овде заедно со нас во студиото на Утринска на Телма. Добар ден, добро ни дојдовте. Добар ден, добро ве најдов и поздрав до вашите гледачи. Благодариме. Да, може ли ме ли да најавиме или пак да ја споменеме целта, суштината на самата конференција, што е она зашто немногу ќе се зборува, ќе се дебатира, ќе се објаснуваат, ќе се разјаснуваат нови детали околу овој сектор. Да, благодарам на поканата и благодарам на можноста да го најавам Македонскиот енергетски форум за втор пат оваа година. Значи, 2018 беше прва година, успешно реализиран прв Македонски енергетски форум, а оваа 2019 година е вториот Македонски енергетски форум, на кој ќе учествуваат многу панелисти од Македонија, од земјата, од регионот, владини представници од Косово, од Црна Гора, директори и представници од многу компанија од регионот, од Грција, од Европа, од светот, на кои ќе се дискутираат многу теми од областта на енергетската транзиција, транзицијата во енергетиката која предстои во наредниот период, но не само за енергетската транзиција, ќе се дискутира и за обновливите извори на електрична енергија, за енергетската ефикасност, за природниот газ како мост во оваа енергетска транзиција, но и за жените во енергетиката, за еднаквоста и за статеност. Да. Што би значило енергетска транзиција? Енергетска транзиција е поим кој подолг период веќе во Европа и во светот е многу актуелен. И лани беше една од темите за дискусија на Македонскиот енергетски форум. Тоа е транзиција од класично производство на електрична енергија и класична поставеност на енергетските компании. Ова е, прашувам за тоа, например, од каква потреба, каква суштинска потреба има Северна Македонија во делот на оваа транзиција енергетска? Ние пред една година го имплементиравме третиот енергетски пакет. Меѓутоа, во Европа се поактуелен е четвртиот енергетски пакет или така наречен Clean Energy Package. Пакет за чиста енергија. Тоа значи дека Европа и светот веќе размислува како своето производство на енергија и потрошувачка на енергија да го направи од чисти извори на енергија. Ние како држава, веројатно во наредниот период, ќе бидеме дел од овој процес на транзиција и производство на енергија и потрошувачка на енергија од чисти извори. Меѓутоа, нашето производство не е во моментов од чисти извори. 100% од нашето производство не е од чисти извори на енергија. Сепак, во нашето портфолио како компанија, Електрани на Северна Македонија, имаме и производство од електрани на јаглен, кои произведуваат електрична енергија, меѓутоа сепак и прават одредени загадувања и влијаат врз животната среда. Целта е сепак да се оттргнат овие видови на произведувачи на електрична енергија, односно оние кои дополнително загадуваат, или? Целта е што е можно да се оттргнат, меѓутоа тамо каде што нема да може да се оттргнат, да се направат, да бидат се почисто производството од овие извори. И да се направи транзиција од нечисти производители на енергија кон чисти извори на енергија. Со постепено, чекор по чекор, без да се влијае многу на социјалниот аспект на живење нормално, меѓутоа и да не се влијае врз нормалното функционирање на електроенергетскиот систем и на нормалното живење на граѓаните на нашата така, држава. Директора, која е во суштина она главна компонента, рековме, на која што ќе се говори на оваа меѓународна конференција? Дали е пред се имплементирање на ова што сега го зборуваме? Дали е можеби повеќе како да се направи сето тоа? Како да се отпочне сето тоа? Или веќе со зацртани цели кон имплементирање на истите? Во моментот, во фаза е подготовка на енергетската стратегија на нашата држава до 2030 година. Овој форум сигурно дека ќе допринесе за
се поголемо, се поголема застапеност на овие чисти извори на електрична енергија, но ќе допринесе исто така и на за да изготвувачите на оваа стратегија и сите заинтересирани субјекти во државата, меѓутоа не само во нашата држава, туку и во регионот и во Европа, да ги пренесат знаењата и искуствата во делот на оваа енергетска транзиција, во начин како тоа треба да се имплементира, кои се чекорите кои треба да се изодат, кои се, да кажеме, грешките што одредени држави и одредени чинители во овој, дел, во енергетиката веќе се направени за да не се повторат, и да го подигнеме ова прашање за енергетска транзиција, за и се поголемото искористување на природниот газ како извор, почист извор за, на енергија во, делот на електроенергетскиот систем, енергетиката, транспортот и така натаму. Меѓутоа и во делот на енергетската ефикасност да, ги слушнеме новите трендови, да видиме кои се тие трендови и во светот и во Европа, за да се имплементираат и во нашата држава и во регионот, се со цел да ги намалиме потребите од електрична енергија, бидејќи заштедениот мегават час или киловат час електрична енергија со енергетска ефикасност е најефтиниот инвестиран. Го погледнавме видеото, значи на 16 и 17 мај во хотел Изгрев, во Струга се случува оваа меѓународна конференција. Да. Е сега има и многу панел дискусии кои што ќе бидат апсолутно интересни, кои што ќе се случуваат конкретно таму. Може малку по-конкретно за темите кои што би се говорела? Да, да, секако. Значи, првиот панел е енергетска транзиција во светот и регионални предизвици во пристапувањето кон глобалниот, глобалниот тренд. На овој панел имаме чест да присуствува и заменик председателот на владата заложен за економски прашања, господинот Кочо Ангишев. Ќе биде присутен исто така и директорот на енергетската заедница, господинот Јанес Копач. Ќе бидат присутни исто така и представници од владите од Република Косово и од Република Црна Гора. Овој панел ќе представува како вовет во се она што ќе се дебатира во наредните панел дискусии. Так. Меѓутоа ќе ги даде владините перспективи и гледања на оваа енергетска транзиција во наредниот период, како и нормално господинот Јанес Копач ќе ги представи регионалните, бидејќи застапува поголем регион од југоисточна Европа. Во вториот дел, дамите ќе имаат предност, ќе бидат ќе биде панелот за жените во енергетиката. Можности и предизвици за родова еднаквост. Тука ќе биде присутен господинот Штефан Петер, директор на, ЕВА на Македонија. Господинот Шенон Рањони, шеф на одделот за политички и економски односи, амбасада на Соединетите Американски држави во Република Северна Македонија. Верица Узунова, председателот на надзорниот одбор на нашата компанија. Рим Хамдин, заменик генерален директор компанија за електродистрибуција од Кралството Јордан. Так. И Ева, директорка на канцеларијата Фриди Хеберт во Скопје. Одлично. Значи, тука ќе слушнеме дали жените се подинакво застапени во енергетиката. Или дали се доволно енергетика. Дали се или не се, предпоставам, што се говори на темата дека не се толку застапени. Јас може да кажам за компанијата во која јас сум присутен. Председателот на надзорниот одбор, највисокото тело во самата компанија, е жена. Е жена. Верица Узунова, електроинженер, магистр по електротехнички науки, и мислам дека одлично до сега си ја врши работата. Одлично. Во мојот кабинет исто така жените се застапени. Директорката за финансиски работи во компанијата каде што јас сум е исто така жена, госпоѓата Добрила Стефановска. Така да жените во ЕСМ... Барем кај нас ги има, да, што е за секоја почит и поздрав се разбира. Така. И поздрав доколку не гледаат. Така. Третиот панел е регионални предизвици во снабдувањето со природен газ. Значи, тука имаме гости од Агора, енергетска компанија, потоа тука е од амбасадата на Украина представник, Ден Милстајн, директор на Европската регионална канцеларија, одел за енергетика од Министерството за енергетика на Соединетите Американски држави, Бранко Миличевиќ, експерт за економски прашања од УНЕЦЕ, понатака Барнум, раководител на одделот за развој на бизнисот во Балканскиот регион на Унипер, германска компанија. Значи, ќе има доста присутни, кои што ќе дадат свој, свој удел, се разбира, во рамките на оваа конференција. Така. Како прв човек на оваа компанија, какво е вашето размислување или пак вашето гледање, па може би еве на долгорочен план, или пак изминативе неколку години, меѓутоа и перспективите за војднина околу енергетската стабилност на државата?
Како компанија ние се трудиме и целта ни е да обезбедиме таа енергетска сигурност и стабилност на државата, посебно во делот на електроенергетиката, каде што и ние работиме. За таа цел веќе се направени одредени чекори во делот на модернизација, оспособување и продолжување на животниот век на постоечките производни капацитети, меѓутоа и размислуваме за нови производни капацитети. Оваа година ќе почне со изградба и 10 мегаватната фотоволтаична електрана во рамките на рудникот во Осломеј. Исто така ќе почне со градба и втората фаза на ветропарк Богданци. Почнат е веќе проектот за нова ветерна електрана во Мировци, меѓутоа не застануваме тука. До кога би требало тие да бидат готови? Ова се проекти во енергетиката, проектите траат долго и изградбата на проектите траат долго. Значи, секој проект, животниот, да кажам, почетокот и на самиот проект, самата подготовка, градбата на проектот и така натаму трае сигурно 3 до 4 години. Така да сите овие проекти беа започнати во периодот кога ние веќе дојдовме на овие позиции, кога не назначија во август 2017 година. Првите резултати и градбата ќе почнат за првите проекти ќе почнат еве сега. Во септември е планиран почетокот на градбата на 10 мегаватната фотоволтаична електрана. Во периодот есента оваа година е планиран почетокот на градбата на втората фаза од ветропаркот Богданци. За ветропаркот Мировци во моментов се подготвуваат студии за влијание врз животната средина, се обезбедуваат други, да кажам, административни дозволи, проекти се подготвуваат, се со цел да се почне што е можно побрзо со градба на самата електрана. Меѓутоа, како што кажав, не застануваме овде. Ние инвестираме и во нови фотоволтаични електрани. Почната е подготовка на документација и административни, да кажам, документи за нова 20 мегаватна фотоволтаична електрана во рамките на рудникот во Осломеј, во Кичево, но и 20 мегаватна фотоволтаична електрана и во рудникот во Битола. Исто така планираме инвестиции во делот на хидроенергетиката. Планирани се проекти во делот на нови хидроелектрани. Модернизација на постоечките, како што кажав предходно, меѓутоа и исполнување на еколошките стандарди во постоечките термоелектрани. Би можела ли државата да биде енергетски самостојна? Секако да. Ние, како што кажав, со овие проекти се трудиме да ја обезбедиме таа енергетска независност и стабилност на оваа држава. Еве, може би овде јас само ке надополнам, вели електраните на Северна Македонија кои произведуваат 80% од електричната енергија во земјата. Например, 2018-та беше финансиски најуспешна година од постоењето на фирмата со 30 милиони евра за работка. Тоа е веќе убав податок. Тоа е одличен податок и овој финансиски резултат е најдобар од постоењето на компанијата. 2018 година ја завршивме со 29,4 милиони евра добивка на самата компанија. Ваков резултат компанијата не памети во изминатите години. Честитки. Благодарам. Честитки до целиот тим кој работеше со мене во ЕСМ, сегашно, предходно еле. Успеавме заедно со сите да го постигнеме овој резултат, успеавме да го стабилизираме производството, да го зголемиме производството во 2018 година и да проектираме производство за 10% повисоко од 2017 година и досега го следиме, да не кажам дека и 2% од планот сме над предвиденото производство. И се надевам дека оваа година ќе биде уште поуспешна од претходната година. Исто така поуспешни во делот на инвестициите, но и поуспешно во делот и на продажба на вишоци на електрична енергија и во финансиски резултати. Ова е голем успех. Се надевам дека како собственик владата овие заработени средства ќе ги остави за дополнително инвестирање во компанијата и дека заедно со владата на Република Северна Македонија, заедно со целиот тим од ЕСМ, заедно со сите мои колеги во сите подружници ќе успееме оваа година да направиме уште поуспешно. И сега само уште да се вратиме на конференцијата во смисол кој ќе има право на учество и кој може да дојде да ги Морам да се вратам да го заокружиме разговорот бидејќи толку не е времето. Кој се може да присуствува на конференцијата? Дали може би секој или сепак е тоа за одреден број на луѓе? Учество може да земе секој, било кој граѓанин не само од нашата држава, меѓутоа и од регионот. Меѓутоа најголем допринос и најголем, како да кажам, најголем успех од ова ќе имаат оние кои се во делот на енергетиката.
До сега се пријавени повеќе од 150 учесници. Се надам дека во овие 3 дена ќе бидеме уште поуспешни и дека ќе се пријават уште 50-ина, можно и повеќе учесници. Да кажам само дека минатата година имавме некаде околу 200 учесници на форумот. Така да мислам дека оваа година ќе биде многу поуспешен и дека учесниците, панелистите, но и делегатите ќе се заминат или ќе излезат од овој форум со многу поголеми знаења, со многу појасни видици за тоа како ќе се одвива енергетската транзиција, но и развојот на енергетиката во нашата држава, но и во регионот. Секако. Добро. Ќе бидеме еве тука да ги следиме и вашите активности, меѓутоа и целокупниот енергетски систем, да споделуваме интересни факти или пак настани со јавноста, па ќе очекуваме повторно во некоја следна прилика на некоја слична тема од областта на енергетиката, а овде да зборуваме и истата таа тема да им ја доближиме публиско до гледачите. Ви благодарам. Се надевам дека ќе имаме уште многу прилики да дебатираме и дискутираме за оваа тема, но и да ги промовираме и нашите проекти, како во енергетиката, така и со работката со научните установи во државата, но и со сите засегнати субјекти. Ви благодарам. Да. Благодариме многу, ние продолжуваме понатаму. Да. Пред да поставиме уште некоја прашање. Нема веќе. Нема веќе за конференцијата. Малку ретро. Ќе продолжиме со ретро хитот She Wolf, се вика песната. Уживаме и се враќаме повторно назад во студиото.